Jack M80. Мала интелигентна машина за шиење на шаблони. Широка примена во производството на облека. Погодна за кошули, патенти, јаки, капаци, етикети, џебови с големена ефикасност и квалитет, без потреба од искусен работник. Конзистентноста е загарантирана со постојаните работници во погонот. Зафаќа мал простор од фабриката, а работниот простор е голем. Потребни се метар и пол на метар и пол за инсталирање на машината, а со затварање на страниците се добива ширина од 1,20 м. За гарантиран квалитет. Транспортот на едната оска е навретено, што значајно ја зголемува прецизноста на работа, како и вибрациите и звукот кој ги произведува автоматот. Достапен е систем за детектирање на остатокот на конец во пасата, со што ќе добиете известување пред конецот да заврши и со тоа нема да има прекинување на штепот поради завршен конец во пасата. Опционално достапно конектирање со Wi-Fi за далечинско управување на машината. Опционално инсталирање на ласер за кроење и маркер. Ефикасно шиење и лесно менување на шаблони. Достапен RFID читач кој ги препознава шаблоните. Со самото доближување на шаблонот автоматот препознава кој програм треба да се повика за работа. Достапни се стотици шаблони за работа и секојдневно се креираат нови по потреба на клиентите. Исконтактирајте не на contact@singer.shero.com или на 072315454 и дознајте кој процес можете да го автоматизирате.